Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Каква е сега состојбата со вашите верници на терен, поврзана со пандемијата и почитувањето на мерките? Фала на поканата, да сте здрави и живи. Како прво, сакам да му се молам на Всевишниот, Всемоќниот Аллах да ни овозможи нашата држава и целиот свет да се спасиме од ова пандемија, од вирусот корона. Сите тие што се болесни, Господ да им даде здравје и долг живот. Нашата исламска верска заедница во координација со државните релевантни институции во државата секогаш била спремна да ги контролира своите институции. Така што првите институции, нашите први институции што се во контакт со джемаатот, со народот, се джамиите, па потоа медреса, факултет на исламски науки, муфтиите или муфтиствата, па во врвот на пирамидата и ријасетот на исламската верска заедница во Македонија. Нашите службеници, оџи, имами, муезини, па и одборите на джамиите се спремни, уште од почетокот на пандемијата, па и до сега, тие нашите препораки до джематлиите, до народот, ги имаат носени и сите предуслови се земени. Како што се дезинфекцијата на джамиите и на другите верски институции, дистанцата во джамијата, мислам во тие джамии каде се клања, зашто моментално Тетово, Скопје, Куманово и Штип, три дена сме во карантин, а другите места вчера клањале и джума, и некои намази што не се во времето каде е забрането излегување надвор од куќата. Тие се спремни да си одат колку луѓе ќе зема джамијата, толку ќе има внатре. Било то тие да се 10 или 15 или 20 или 100, не е битно. Некои джами имаат и двор кој може да се клањаат и надвор. Се джадиња носаат со себе. Не може никој да зема абдес во джамија или во дворот на джамијата. Секој доаѓа спремен во джамија. Туалетите, абдесаната на джамијата не работаат. Така што до сега ние во нашите джамии не сме имале такви проблеми. Джематлиите биле културни, но се ова оди според одлуките и според наредбите на релевантните институции на државата, како прво Министерството за здравје. Професоре, да ме прашам, од каде тогаш тие обвинувања, а дури и здравствените работници велат дека ова експлозија, овие рекордни бројки на заразени, заболени од коронавирус, се должат на Рамазан Байранот, на ифтарот и предходно на 1 мај? Рамазан Байран, јас не верувам на тоа, затоа што
намазот за Рамазан Байрам, вие ги знаете и сликите и сите джами, каде се кланяле джематлите, тие биле во дистанца, тие биле со маски, тие биле со своји седжадиња, тие не се ракувале помеѓу себе и не верувам дека е од Байрамскиот намаз. Ифтарите не беа дозволени во текот на Рамазан, ние немавме ни еден можност да направиме ифтар на група или со фамилија, затоа што од 7 часот ни беше полициски час, значи во еден смисол бевме во карантин, од 19, значи од 7 на вечер па до 5 савалје, така што ифтарот беше во почетокот на Рамазан околу 7:30, 19:30, па до 20 на крајот на Рамазанот доаѓаше до 20 часот. Така што немавме можност да направиме ифтари. Ако случајно има некој што има направено ифтар на група, тоа ние не знаеме, кај нас не се пријавени. Ние како Исламска заедница не сме имале такви организации и такви ифтари. И само да ве прашам, а може би изјавата на Реджепи, COVID-19 е мртов, влие или влијало кај граѓаните? Затоа што во сите истражувања верските заедници имаат неголема доверба кај граѓаните. Дали ова изјава на Реджепи поранешниот рејс улема е причината за неговата промена или тоа што се ожени за време на Рамазан Байрам? Кои се вашите предизвици сега како ново раководство на ИВЗ? Со тоа да завршиме. Да. Декларацијата на бившиот рејс беше после Байрам намазот, што значи и Байрам намазот бил завршен и ифтарите биле завршени, па затоа не се согласувам дека таа декларација биеле на тоа. А нашите предизвици моментално се сериозно да се бавиме со вирусот корона. И ние сме многу сериозни, ние сме многу озбилно опфатени за ова акција, и сме редовно во контакт со нашите оджи, имами, муезини и одбори на джамиите. Не можат тие никако да препуштаат некоја одговорност која имаат до джамијата. Мора секоја джамија да биде дезинфектирана во секој момент пред и после намазот, ако се кланја во некоја джамија, зашто моментално во Тетово, Скопје, како реков, Куманово и Штип, нема ни еден намаз во джамијата, зашто сме во карантин, а во другите места тие може да кланјаат до 4, значи намазот во поодне и саба или може да кланјаат и другите намази паѓаат во времето на карантин, мора да се дезинфектира джамијата пред и после намазот, мора да има дистанца помеѓу джематлиите, мора секој да има во влезот на джамијата дезинфектант, мора да имаат маски и им се забранува на сите джематли да седаат во групи пред джамијата, пред да кланјаат и после намазот, па пак да се собераат, им е забрането. А нашите одбори со нашите оджи во овие моменти се спремни. Треба да се гледа, да се види во текот кога не е карантин, во патиштата, во пазарите, во маркетите, мислам и во некои големи ресторанти. Мислам дека треба како народ или како држава да бидеме малку попажливи на тие места. А веските објекти, јас воопшто сега зборувам, не само за джамиите, веските објекти, веските луѓе
мислам дека секогаш се многу пажливи, па и сега се врло пажливи, па затоа уопште не ми се верува дека тие се кои не ги слушаат одредбите или тие сите одговорности што доаѓаат од државата. Зошто верниците на секој момент тие треба да излегуат пред Бог, мора пред Бога да бида чисти нивните раце, нивното лице, нивното срце, нивното тело и така натаму. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.